Најмасовниот манастирски собор и годинава се одржа во Пресека во манастирот посветен на Богородица, каде голем број верници од Оризари и Кочанскиот регион, како и од селата по соговието, го празнуваа еден од најголемите христијански православни празници, познат кај народот како Голема Богородица. Верниците носеа дарови за манастирот, а црковниот одбор и оваа година организираше манастирски ручек за здравје, проследен со голема општонародна веселба. Голема Богородица се славеше и во повеќе цркви во населените места во Кочанската котлина, меѓу кои во Пантелеи, Соколарци и други. Голем број кочанчани беа дел од најмасовниот собор во манастирот во Берово, каде илјадници верници создадоа карактеристична православна атмосфера во чест на Успението на Пресвета Богородица. Традиционално Голема Богородица ја слават трударите кои ја имаат прифатено за нивна заштитничка. Најмасовно беше во Македонска Каменица, каде со познати балкански музички ѕвезди и со низа други свечености се сумираа резултатите од работењето помеѓу два празника и се наградуваа најуспешните. Во Долни Подлог и оваа година беше организиран традиционалниот фудбалски турнир за фудбалери до 21 година, каде во финалето се сретнаа екипите на Тракањи и на Зрновци, а победија Траканчани со 2 спрема 0. Победничкиот пехар на капитенот на најдобрата екипа му го врачи градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски.